Згрешите. Месецот кој од милост се именува со цутар, коса, черешнар, месец на младоста, најубавиот месец на пролетта. Тогаш кога природата се буди, кога сѐ се возобновува, сѐ се раѓа и постанува свет. Кога цветаат калинките, животот се враќа на почетокот, на новиот, од кон иднината, кон бесконечноста. Секој мај Живко Цветин шимшир порти отвора со цветни слики, со овековечени цветови го слави денот на калинката. Со пријателите пее, поетски далги се леат, музички акорди прославата ја величаат, пријателски прегратки, мечти и радост споделуваат. Цветин, цветен настан организира, одбрано друштво збира и весели, песни, танци, ора и дружба се ори низ скопските дворови, паркови и плоштади. Месецот на калинката се слави, за навек да е. Калинката цвета во мај, цветовите и се со златен сјај, се ројат, треперат и низ трепет ја навестуваат годината родна, годината плодна, исполнета со желби, очекувања и спокој. Калинката цвета во мај. Скопје, 16.5.25. Браво! Јас ќе му подарам една слика, затоа што за мене е ова Феникс. Да. А прва песна што е читана на мој настан, да речем. И му посакувам да биде голем поет.